Министерството за здравство објави јавна набавка за 100 нови амбулантни возила со Помина повеќе од еден месец откако ја објавивме првата сторија во која отворивме сомнеж дека тендерот за 100 амбулантни возила на Министерството за здравство се чини скроен за конкретен увозник или мал број увозници на возила. Конкретно, се бараат дизел возила со зафатнина на моторот од максимум 2000 кубни сантиметри. Ова во старт води кон стеснување на конкуренцијата, со оглед на тоа што дел од добавувачите во земјава нудат возила што можат да бидат амбулантни, но се со поголема зафатнина на моторот од 2000 кубици. Од Министерството за здравство го правда условот со аргументот дека дизел моторите до 2000 кубни сантиметри биле од понова генерација и загадуваат и трошат помалку од нешто поголемите. Министерот за здравство пак најави дека ќе го сменат секој услов за кој ќе добијат аргументирани барања. Све што има логика, све што е за подобрување на техничката спецификација, би било ненормално да не се прифати. Условот за мотор не се смени. Завчера се отворија понудите за амбулантни возила. Точно во 10 часот, во вторникот, на вториот кат во Министерството за здравство се отворија понудите за набавка на 100 амбулантни возила. Станува збор за тендер чија проценета вредност без ДДВ е 390 милиони 889.830 денари или 6 милиони 355.932 евра. Системот прикажа дека документација доставиле само две компании. Првата беше за нетче електромеханичарски дуќан АЦЕ, Цветко Гоговски од Скопје. Вкупната понуда на оваа фирма изнесуваше 4 милиони 451.700 денари, односно 72.385 евра. Не можеше да се разјасни во моментот дали е направена евентуална грешка бидејќи сумата наликува како за едно возило, а не за 100. Втората пријавена компанија беше Automotive Group. Нивната вкупна понуда беше 390.595.000 денари или 6 милиони 351.138 евра. По возило, тоа е 63.511 евра, што е само 48 евра поевтино од проценетата вредност на набавката. Според јавно достапните извори, Automotive Group е долгогодишен увозник на возилата од програмата на францускиот производител Renault. Крајни собственици се семејството Каленикови. Собственик на другиот претендент, дуќанот АЦЕ Цветко Гоговски, е физичкото лице Цветко Гоговски. Нема јавни траги дека фирмата е увозник на возила, но стои зад брендовите Ауто Трансформа и Ауто Клима и според профилите на социјалните медиуми се занимава со монтажа на клима уреди на комерцијални возила и пренамена на специјални возила, меѓу нив и на амбулантни возила. Се обративме во компанијата и прашавме со кој бренд на возило ќе конкурираат и дали вкупната сума во понудата е грешка. Не добивме повратен одговор. Пред да се разгледуваат понудените цени, Министерството за здравство ќе треба да провери дали понудите се целосни. Но тендерот ќе се гледа и на друго место. Александар Гиговски е менаџер на филијала на бугарска компанија во земјава која се занимава со пренамена и доградба на возила, вклучително и на амбулантни. Сакал, заедно со партнер увозник на возила во земјава, да се пријави на тендер. Но на крај не го направи тоа. Затоа ќе се буниме до второстепена, ќе пуштиме жалба и сегде каде што е потребно. Една од главните основи за жалбата која ја најавува Гиговски е следнава. Во тендерската документација се бара возилото да има преносен дефибрилатор. Во техничките карактеристики на уредот се бара максималната тежина на батеријата на дефибрилаторот да биде најмногу 0,5 кг. За дефибрилаторот, како и за останатата медицинска опрема, се бара да бидат регистрирани во Агенцијата за лекови и медицински помагала, Малмед. Гиговски тврди, постои само еден бренд во светот кој прави дефибрилатор со таква батерија. Има една компанија во Македонија што го увезува тој бренд и таа батерија. Едната компанија што увезува таква медицинска опрема не даваше на никој. Ја имам имейл пуштено до компанијата уште пред 45 дена, 30, побаравам понуда, се најнормално и другите компании пуштале мейлови за да побарат понуда, но никој нема одговор. Се кјути од таа страна. Од Министерството за здравство, тврди Гиговски, ги одбиле и забарањето да се дозволат дефибрилатори со поголеми батерии,
и да се дозволи регистрација на уредот во Малмет да се прави по склучувањето на договорот, а пред испораката, ако успеат да го најдат во странство. Дека таквите услови се рестриктивни, говори од искуство на тендери на меѓународни институции. За 4 години во Република Македонија имаме проекти на Европска унија и Светска банка околу 4 милиони евра. И сите се реализирани без проблем. За Република Бугарија имаме однесено 45 Мерцедес принтери, проект на Европска унија што ги донираше за Република Бугарија. 4x4 за планинските региони. Поплака и предвидување дека на тендерот нема да има конкуренција, јавно искажа и од компанијата Euroimpex. Тие се официјални увозници на возилата од програмите на Peugeot и Opel. Нивната главна забелешка во фазата на поставување прашања за тендерот беше дека моторот е ограничен на максимална зафатнина од 2000 кубни сантиметри, а истовремено мокност од најмалку 110 киловати. Услов кој практично ги исклучува и нив и другите увозници. Според регистарот на второстепената комисија за жалби по јавни набавки, Euroimpex има поднесено жалба на 1 јуни годинава. Не можат да се видат основите на жалбата, се додека комисијата не донесе и не го објави решението. На забелешките дека условот за максимална големина на моторот во тендерот е таков што ќе исклучи голем дел од конкуренцијата, од Министерството за здравство се правдаа вака. Барањето за мотор со зафатнина до 2000 сантиметри кубни не е случајно поставено. Станува збор за внимателно избран баланс помеѓу перформанси и економичност. Амбулантните возила секојдневно функционираат во сложени услови. Носат тежок товар, се движат низ урбани средини со чести запирања и мора да реагираат брзо и сигурно. Современите мотори од оваа класа, особено дизел турбо варијантите, обезбедуваат доволна моќност и вртежен момент за вакви услови, без при тоа да создаваат непотребни трошоци за гориво и одржување. Во услови кога возилата поминуваат илјадници километри годишно, оваа разлика е суштинска за рационално управување со јавните средства. На нашето прашање, дали условот сепак ќе ограничи конкуренцијата, министерот за здравство уверуваше дека има работна група што го анализира пазарот, а стручна комисија потоа креира техничка спецификација. Една од анализите е колку троши, колку е сервисот на одредена кола, така да овие перформанси мора ние да бидеме домаќински настроени и кон јавните пари и мора така и да размислуваме. Како што размислуваме за сопствените средства и менаџирање на тоа што го купуваме, мора истото да го имаме и за јавните или отворените полици. Значи, ако добро бе разбирам, оставате простор дека е можно да се измени техничката спецификација. Све што има логика, све што е за подобрување на техничката спецификација, би било ненормално да не се прифати. Барањата за измени во техничката документација сепак не беа прифатени. А за одлуката дали земјава ќе нарача нови амбулантни возила и по која цена, ќе мора да се почекаат одлуките на второстепената комисија за жалби по јавни набавки. Што и да се случи, ќе остане фактот дека кога пред 3 години ЕУ и купуваше на земјава 7 амбулантни возила, на огласот се јавија дури 7 фирми. Сега, за 100 возила, заинтересиран е само еден директен увозник. Ако е за утеха, цената по возило од околу 63.500 евра е речиси идентична со цената по која и ЕУ ги купи возилата – 63.400 евра. Иако, со поголема конкуренција, возилата можеби ќе чинеа и помалку народни пари.